За околу 15-тина минути претседателот на СДСМ Венко Филипче закажа пресконференција. Во седиштето на партијата е Маја Стојановска. Во живо ја имаме во вестите, па Маја, да чуеме која е темата на пресконференцијата, дали се знае? Така, Борче, ние се наоѓаме во седиштето на СДСМ, каде, како што кажа и ти, за многу кратко од сега, односно за во 18 часот и 30 минути е закажана пресконференција на лидерот на СДСМ Венко Филипче. Од она што официјално го знаеме за сега, односно од она што беше наведено во поканата до медиумите за оваа пресконференција, е тоа дека лидерот на СДСМ Венко Филипче ќе соопшти дел од одлуките донесени по седницата на извршниот одбор на СДСМ, која што се одржала денеска овде, додека од оние неофицијални информации кои што ги имаме, најверојатно на оваа пресконференција ќе бидат соопштени дел од имињата, односно дел од кандидатите со кои што партијата планира да настапи на претстојните локални избори на есен. Секако, како што кажав и на самиот почеток, повеќе детали околу тоа што ќе биде кажано овде на самата пресконференција ќе имаме веднаш по нејзиното започнување, а ние секако остануваме овде да ја проследиме. Студио? Да, ќе ја пренесуваме во живо или во текот на овие вести или во Само вистина.